Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Вчера вечер свечено беа осветени темелите за новата камбанарија во храмот Свети Наум Охридски во штипската населба Стар Караорман. Настанот беше чиноначелствуван од митрополитот Брегалнички господин Иларион, заедно со свештениците од епархијата. На почетокот на свеченоста митрополитот Иларион го благослови почетокот на изградбата на камбанаријата, истакнувајќи ја важноста на овој проект за духовниот развој на местото и на целата епархија. На настанот присуствуваа бројни верници од Стар Караорман и околните села, како и градоначалникот на Штип Иван Јорданов, кој со големо задоволство го поддржа овој важен момент за храмот. Местото за камбанаријата, која ќе биде поставена на врвот од новата структура, е избрано со цел да се подобри звучниот и духовниот ефект на молитвите, што ќе бидат чуени од многу километри околу храмот. Изградбата на камбанаријата ќе биде значаен проект за местото, кое ќе има долгогодишен позитивен ефект на духовниот живот на верниците.